Само два надпревара се одиграа во првото пролетно коло од третата македонска фудбалска лига Исток. Топката се тркалаше во Берово, каде домакинот Малеши гостите од Чешиново одиграа без голови и без победник 0:0. И во Карбинци, каде Овчеполе извојува убедлива победа од 4:1 против истоимениот третолигаш. Фудбалски натпревар се најавуваше и во Пробиштип, каде требаше да играат Рудар и Доријанско езеро, но до него не дојде. Ваквата состојба во третото по квалитет фудбалско надпреварување во државата го доведува во прашање неговиот легитимитет и регуларноста, но и проблемите на регионално и државно ниво, како да се врати фудбалот во помалите средини, откако еднаш ќе згасне. Парадоксот да биде поголем, тоа се случува во време кога нашата национална репрезентација го шокира светот со првокласни сензации.